Е 11-та, како што спомнавте, ваша изложба. Има ли некој временски период на колку години се случува да изложувате и дали тоа е според инспирацијата што го имате или имате некаков термин, да речеме, секои 2-3 години би сакал да правам изложба? Не, мислам, малку имав подолг период пауза заради одредни причини, или дома со некои други причини. И имав насобрано доста енергија што како ликовен уметник или некој друг уметник, друга уметност морав да ја искажам некаде. Чувствував баш тоа, разговарав со Коста Милков од Скопје, Метаноја, и таму ми беше поголема изложба, 24 слики, и така се договоривме. Почнав летото, имав други планови, нешто сакав да се одморам, бидејќи навистина дома како со постари родители, имав проблеми и енергијата морав да ја ослободам, и тој медиум, бидејќи сум уметник, ми беше најблиско и најдобро. И така летото интензивно работев, цело лето. Направив можеби околу 30 дела. Таму во Скопје изложив Метаноја 24 ликовни дела, што поминав доста добро. Особено благодарност до Метаноја и организатор Коста Милков и Нада Милкова, кои можеби јас единствено луѓе што истрекавам кои се залагат за уметност и имат подруг пристап, европски да кажеме. За разлика од други галерии сум изложил многу, но едноставно се изложи и толку и се завршува. Колку е важна таа поддршка од луѓето, од организациите, од институциите, приватните галерии како на Метаноја кои што сакаат да подадат рака? Колку вам како уметник ви е тоа важно? Тоа е доста, на мене ми е многу важно, јас сум навистина многу благодарен. Камо да има повеќе такви галеристи кои ја ценат и ја сакат уметноста и сакат луѓето да изложат, им нудат шанса на помлади, на повозрасни, на различни. А од другите институции малку де конкурираш, па те примат, не те примат, па нели да знаеме на друг начин, и јас не сум конкурирал, туку директно разговарам и така. Одлично. Велите дека имавте некој творечки наплив. Во период од колку од година дена ги создавте овие дела или можеби и пократко? Да, не, за една година беа создадени тие сите, бидејќи реков тие емоции и чувства кои беа во мене набиени, барав простор да се канализират, бидејќи знам дека е тешко тоа да стои во себе, да го чуваш. И морав, почнав на платно, собрав материјали, почнав да барам некои спонзори. Метаноја имав двојца спонзори, Колит Колешино и Заплас од Муртино. Јас сум благодарен на нив за поддршката што ми ја дадоа, и другото беше сето јас самиот како уметник. За жал кај нас малку тоа е тешко. И беше така многу важно да се искажам. Многу е важно да се има и средства за да се твори, затоа што ова не е едноставно, нели, си бара своји ресурси кои што мора да се вложат за да се создаде делото и да биде вака во завршна форма. За жал уметноста, ликовната уметност бара ресурси и материјали. Тоа е реалност. Ако немаш, сега да не набројам колку сте и бои, и рамки, и сето тоа, како што гледат со рамени, со италијански рамки и други, тоа многу чини.